Создавањето на речникот на медиумската писменост има за цел да се користи како унифицирана јазична основа и како водич за сите оние што сакаат и што имаат потреба да бидат упатени во областта на медиумската писменост. Според главниот редактор Емил Нијами, медиумската писменост е релативно нова на овие простори кај нас и многу се зборува за неа. Меѓутоа, не постоеше лексикографски опис кој што ќе овозможи точно да ги детерминираме термините кои што се поврзани со медиумската писменост. Ние имавме еден интердисциплинарен пристап со оглед на тоа што медиумската писменост сама по себе е интердисциплинарна, затоа беа се собраа повеќе професионалци, практично работеа 15 лица, секој професионалец од својата област. Значи, станува збор за материја кој што обработува не само новинарство, туку пред се, да кажеме, тука се правни термини, термини од дигиталната технологија, потоа исто така лингвистички термини, правни, филозофски и така натаму. Речникот нуди толкување на повеќе од 700 поими. Еден од тие речници кои што навистина ни се потребни. Зошто? Затоа што знаеме каква улога и какво значење имаат медиумите за македонскиот стандарден јазик. Толку во медиумите не се употребува стандарден јазик, тоа се рефлектира на целата популација која што ги следи медиумите, ги прифаќаат грешките, ги употребуваат. Затоа во таа смисла јазикот на медиумите е од особено значење за македонскиот стандарден јазик. Сметам дека е важен исчекор за нашето поднебје, бидејќи во последно време, последните неколку години, сведочиме на засилена употреба на терминот медиумска писменост. Имаме еден променет медиумски пейсаж со зголемена фреквенција и учество на дигиталните медиуми, на порталите, на социјалните мрежи, што секако ја наметнува потребата од создавање на едно информирано граѓанство кое што ќе биде медиумски писмено, односно ќе знае да ги препознава информациите од дезинформациите. Речникот на медиумската писменост достапен е како онлайн публикација на македонски и на албански јазик, за секој термин е дадена и неговата англиска варијанта. Кај поголемиот број термини дадена е и дополнителна информација за нив, со цел корисникот да добие целосна представа за самиот термин. Во иднина, идејата е оваа публикација да се ажурира и да се збогатува со нови поими.